Поефикасна наплата на даноците и посилна борба против сивата економија треба да овозможи системот е-фактура, што почнува да се имплементира во пилот фаза. Министерката за финансии Гордана Димитриевска Кочовска денеска рече дека станува збор за важна реформа, што носи повеќе транспарентност, правичност и стабилност за македонската економија и е сериозен чекор во борбата против сивата економија. Со тоа го намалуваме административниот товар и го поедноставуваме работењето на фирмите. Дигитализацијата и ослободувањето од бројни административни обврски ќе им овозможи на компаниите своите ресурси да ги насочат кон клучните аспекти на нивниот развој и раст. Со е-фактурата ја правиме економијата пофер, потранспарентна и поотворена за инвестиции, а конкуренцијата ја подигнуваме на повисоко ниво. На овој начин обезбедуваме фер услови за работа и основа за одржлив економски раст, кој директно придонесува за подобрување на животниот стандард на граѓаните. Од друга страна, за државата е-фактурата ќе овозможи поефикасна наплата на даноците, заснована на точни и реални податоци, како и поцврста и попрецизна борба против сивата економија. Со електронските фактури ќе се добие подобрена даночна усогласеност и навремен пристап, рече и директорката на Управата за јавни приходи Елена Петрова, која потенцираше дека Управата ќе обезбеди силна поддршка за компаниите за да се овозможи навремена адаптација кон новиот начин на работење. УЈП и понатаму ќе обезбеди силна и континуирана поддршка за компаниите, за да овозможиме навремена и успешна адаптација кон новиот начин на работење. Од перспектива на државата, е-фактурирањето е една од најзначајните системски реформи во управувањето со јавните финансии со јасни и мерливи придобивки. Прво, подобрена даночна усогласеност. Со електронските фактури добиваме навремен пристап до структурирани податоци за деловните трансакции. Со автоматизирана вкрстена проверка на податоците, просторот за даночни злоупотреби, фиктивни фактури и непријавени приходи значително се намалува. Ова создава повисока доброволна усогласеност и стабилност во даночниот систем. Инаку, Управата за јавни приходи преку своите тимови за поддршка постепено ќе ги контактира и ќе им дава непосредна помош на сите компании кои се очекува да бидат вклучени во оваа фаза.